Почитувани добар ден, ги следите вестите на Канал 8. Успешно заврши продажбата на државно градежно земјиште, што на 31-та објава го понуди Општина Кочани. Во вториот дел од лицитацијата се продадоа сите три парцели за викенд куќи на Пониква. Локалната самоуправа на Кочани успешно ја приврши 31-та објава за продажба на градежни парцели за објекти за домување и за викенд куќи. Освен тоа, нудеше и државно неизградено земјиште за стопанска дејност и за колективно домување. Откако на првиот дел се реализираше продажбата на парцелите за семени куќи и една за стамбена зграда во Калиманова глава, на вториот дел од електронското јавно наддавање се продадоа и трите понудени градежни парцели за изградба на викенд куќи на Пониква. Градежните парцели, чија површина беше меѓу 450 и 650 метри квадратни, оттугини се по цена од 181 до 430 денари за квадрат, при тоа остварен е вкупен приход од 574.389 денари. Со тоа заврши оттугувањето на 13-те парцели од 31-та објава, од која се продадоа 10, меѓу кои една за стамбена зграда во населбата Калиманова глава. Сепак, изостане интересот за купување на двете парцели, што беа наменети за лесна индустрија и мало стопанство, како и една за индивидуално домување. Со продажбата на 10-те градежни парцели, инкасирани се скоро 17 милиони денари, од кои 80% ќе влезат во буџетот на Општина Кочани, а остатокот се за државниот буџет. Регистрирано е влошување во бактериолошката и хемиската исправност на водата од водоводите во планинските населени места во Општина Кочани во текот на 2018 година. Според извештајот од Центарот за јавно здравје, состојбата и понатаму редовно се следи, а одстапувањата во квалитетот на водата биле вообичаени години наназад. Водата од јавните водоводи и од чешмите во планинските села во текот на изминатата година бележи зголемена неисправност за употреба во споредба со предходниот период. Мострите што во текот на 12-те месеци во неколку наврати ги земале екипи од Центарот за јавно здравје од Кочани, покажале релативно повисоко ниво на присуство на бактерии, а кај некои имало и хемиска загаденост. Во текот на 2018-та биле земени и испитани 24 мостри со вода од локалните рурални водоводи од чешми, при што е утврдено дека 20 примероци не одговараат на нормативите, а најголема неисправност имало во селото Рајчани. Најлоши податоци се регистрирани кај изворот Кралица Марија во ова село, каде сите три испитувања покажале целосна хемиска и бактериолошка неисправност. Слично е и со Горна чешма во селото, каде само во еден случај немало хемиско загадување. Освен во ова село, кај сите земени мостри од водоводите во Нивичани, Лешки и Пантелеј имало целосно бактериолошко загадување, а при едно испитување е регистрирана и хемиска неисправност. Влошување на состојбата има и кај водоводот во селото Полаки, каде кај еден од земените примероци имало зголемено присуство на бактерии и недозволени хемиски елементи. Од Центарот за јавно здравје информираат дека во соработка со Општина Кочани изминатата година редовно со заеднички екипи излегувале на терен и во најкус срок преземале соодветни активности за решавање на настанатите проблеми што се поврзани со водоснабдувањето на овие населени места. При тоа со јавни апели и поставување табли со соодветен надпис за секој неисправен примерок вода, брзо и навремено биле информирани жителите на планинските села во Општината. Над 200 граѓани од целиот источен регион побарале бесплатна правна помош во канцеларијата на ЕХО во Штип, од каде велат дека за бесплатно застапување се заинтересирани не само граѓани во социјален ризик, туку и оние кои не можат да си дозволат да ги платат високите судски трошоци за такси и адвокати. Во подготовка е предлог закон за бесплатна правна помош кој треба да ги надмине досегашните слабости. Над 200 граѓани од истокот лани побарале бесплатна правна помош за остварување на своите права пред институциите во канцеларијата на ЕХО во Штип. Најголем дел од барањата за бесплатно застапување се во делот на семејното насилство, имотно-правните односи, но и за заштита на децата. Граѓаните
се заинтересирани за добивање на бесплатна правна помош и не само оние кои што се социјално ранливи, туку и граѓаните кои што имаат приходи и примања, бидејќи не можат да си дозволат според своите приходи и имотот што го имаат да ги подмират судските и адвокатските трошоци. Затоа ЕХО во 2018 година даде обезбеди бесплатна предходна правна помош во 205 случаи во мнозинството за заштита на жртви од семено наследство, во заштита на права од работни односи, имотноправни прашања, заштита на деца и еден голем дел на прашања од областа разно, кои што се однесуваат на прашања за кои што законот не дозволува, не овозможува бесплатна правна помош, меѓутоа се поврзани со основните екзистенцијални животни потреби на граѓаните. Долгови, извршители, нотари, такви прашања. Законот по кој сега се постапува е рестриктивен и целосно нефункционален. Во новиот закон, кој е во подготовка за бесплатна правна помош, треба да се надминат ограничувањата со што би се зголемил опфатот на граѓаните кои ќе имаат право на бесплатно застапување. Постоја пречки во смисла како да се изнајде најсоодветен модел што ќе му одговара и на Министерството за правда, на буџетот на Република Македонија, на подрачните оделенија кои што ќе имаат мощни големи обврски според новиот предлог закон, според новиот концепт, на адвокатите кои што инсистираат да бидат платени во 100% од нивната тарифа и на здруженијата кои што се овластени, бидејќи ние како овластени здруженија за нашата работа добиваме минимални, скоро никакви средства од страна на државата. И за да се направи еден таков концепт кој што ќе овозможи широк опфат на граѓани, меѓутоа да не се драстично одрази на буџетот на Министерството за правда. Во тоа е и целата проблематика на законот. Граѓаните се почесто бараат бесплатна правна помош, совети и информации за некој проблем и застапување од страна на бесплатен адвокат и не само оние кои се во социјален ризик, туку и граѓани кои не можат да ги платат судските такси и трошоци за адвокати. Од друга страна, новиот закон треба да содржи сосема нов концепт во интерес на граѓаните и останатите чинители, здруженија, подрачните оделенија и Министерството за правда, со цел државниот буџет за бесплатна помош да биде финансиски одржлив. Во Кочанскиот крај не се користат големи количини пестициди, но земјоделците прават други почетни грешки. Не ги користат стручно, односно не ги почитуваат роковите за употреба на препаратите и изнесувањето на производите на пазарот. Нестручното користење на пестицидите штетно влијае врз здравјето на луѓето, предупредуваат агрономите. Редко кој земјоделец го почитува рокот на каренцата по третирањето на производите со хербициди и инсектициди. Во Кочанскиот крај користењето на препарати не е прекумерно, туку проблемот е во нивното нестручно користење, предупредуваат земјоделските инженери. Доколку таквите производи се најдат на трапезата на купувачите, може да доведат и до труење на населението. Значи не дека користат премногу пестициди. Значи користат одредени типови на пестициди, меѓутоа користат погрешни пестициди во погрешни фази. Значи пестициди кои што имаат подолга каренца се користат во пораните фази. Што значи тоа да не остават штетни резидуи во самите производи кои што понатаму би делувале и штетно врз здравјето на луѓето. И со некои анализи се докажува дека се наоѓаат такви производи кои што ги има на пазарот. Меѓутоа пак ќе спомнам дека овде треба да биде висока и свеста на самите производители, односно примената на. Доколку не знаат, доволно да се посоветуваат со стручни лица, агрономи, заштитари, кои што ќе им дадат такви препораки, да тоа биде практично стручно применето и како не би, тие ќе го изнесат производот, ќе го продадат, меѓутоа утре може истиот производот ќе им биде сервиран некаде на некоја трпеза и на нив самите, да речем, или на своите најблиски. Така да апел и до нив да користат препарати во одредено време, во одредена фаза, кои што би биле безбедни по здравјето на луѓето и еколошки и токсиколошки прифатливи за животната средина. Агрономите со апел да се внимава што кога се користи. Пестициди кои што треба да се користат пред берба, во принцип се малку и поскапи, меѓутоа се комплетно еколошки, токсиколошки и прифатливи по здравјето на луѓето. И треба да се внимава на каренцата, а тоа е периодот
от берба до конзумација, значи кога ќе можеме да го јадеме производството. И овие пестициди се со 2 до 3 дена каренца, што значи третираме, следниот ден или после 2 дена веќе можеме слободно да ги користиме за исхрана. Нестручното користење на пестицидите секако дека влијае штетно врз здравјето на луѓето. Затоа агрономите со апел, секогаш пестицидите да се користат по препорака на стручни луѓе, никако на своја рака. Во Кочанскиот регион, рече Стојановски, помладите производители повеќе ги разбираат работите и далеко постручно се навлезени во оваа проблематика, што не е случај со повозрасните, кои и понатаму не се одвикнуваат од застарените навики и користат препарати кои се стари и повеќе од 20 или 30 години. Успешно помина седмиот поред хуманитарен концерт насловен по патеките на Тоше, што во организација на Тоше Илиев од Кочани, а по повод роденденот на Тоше Проески, се одржа во спортската сала. Овој пат собраните средства од продадените карти се наменети за помош на Славица Димитрова од Кочани, која треба да замине на лекување во Русија. Граѓаните на Кочани уште еднаш ја покажаа хуманоста на дело. Ја наполнија салата на седмиот поред концерт по патеките на Тоше, што во организација на Тоше Илиев од Кочани се одржа во спортската сала. Концертот е со една единствена цел, да се помогне на Славица Димитрова од Кочани, на која и се потребни финансиски средства да замине на лекување на очите со матични клетки во Русија. Организаторот Тоше Илиев со концертот ја продолжува хуманата мисија на Тоше Проески, кој што пак, додека беше жив, му помогна на ист начин со хуманитарен концерт во Кочани за негова операција. Токму и затоа концертот се одржува секоја година на истиот датум на роденденот на Тоше Проески. Во оваа прилика би сакал да упатам една огромна благодарност и огромна огромен почит спрема нашата мојата публика од Кочани, како и секој години ова година си, ете би рекол, си ја знаат работата, си ја знаат на некој начин би рекол желбата да помогнат и да бидат присутни на овој мој концерт. Значи, како што помогнале на многу наши сограѓани ова година, помогнале и помагаат се уште за Славица Димитрова, наша сограѓанка од Кочани. Инаку би сакал исто така да се заблагодарам вака јавно на пеачите, на моите поддржувачи, на поддржувачите на мојата иницијатива за овој хуманитарен концерт, исто како што и Александра Јанева и Филип Божиновски од македонската естрада. Ете така би се заблагодарил и на вас како телевизија што секој година и секојдневно сте ми поддршка за сите мои без разлика дали хумани или било какви проекти и организации. На концертот настапија локални кочански групи и пејачи: А Позитив, Театро Бенд, Петар Малинов, Методија Пандурски, Оливер Стаменков, Драгана Јорданова и дуото Габијана Стоименов и Марко Наскоски од класата на професор магистер Марија Максимова, ученици од Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов Штип, а како специјални гости настапија Александра Јанева, Филип Божиновски и Елена Петреска. Втор пат сум во Кочани. Баш пред еден месец за прв пат се запознав со публиката овде во Кочани, многу, многу весел, многу позитивен народ. Конкретно за настанов ме исконтактира Тоше, уште од минатата година, значи тогаш имав некои обврски, не можев да дојдам за жал. Меѓутоа се договоривме, јас дадов честно ветување дека наредната година ќе присуствувам на хуманитарниот концерт. И еве ме тука сум, се надавам ќе се забуваме и сите ќе ги пееме нашите песни. До Славица се видовме точно пред еден месец. Си направивме муабет, исто многу позитивен лик. Многу ми е драго што можам на било каков начин да помогнам. Ги засакав и неа и Тоше, така што секојаш им стојам на располагање кога и да треба. Подготвувам албум, мој деби, прв албум, на кој нормално ќе бидат нели и сите тие хитови од Макфест и синглови од 2013 па навака. Меѓутоа снимам нешто ново, нов материјал, така што наредната 2019 година ќе биде одбележана со албум. По принцип секогаш ги прифаќам
хуманитарните настани, бидејќи сметам дека сите ние треба да помогнеме онолку колку што можеме. За среќа, ние пејачите имаме таква професија каде што можеме да допринесеме и еве конкретно сега за Славица да отиде на операција и се надевам дека ќе биде и успешна операцијата и се надевам дека вечерва ќе има доволно голем број на публика и ќе се соберат средства за незиното заминување на операција. Во 2019 веќе го најавував, наскоро започнува новото македонско музичко талент шоу, Мелоди талент шоу, на кое што јас сум уметнички директор и наскоро почнуваме со аудиции низ цела Македонија, значи тоа е нешто ново од мене. И, значи, што ќе биде и како ќе се случува и накнадно ќе ве информирам. И исто така ќе имам наскоро и нова песна и еден кавер преработка од една македонска постара песна и така тоа е значи ново што ќе се случува во 2019 ќе биде навистина плодна и со Мелоди талент шоу се надевам дека македонската естрада ќе биде на едно многу повисоко ниво и ќе се освежиме, ќе ја оживееме на некој начин. Многу ми е драго што вечерва сум тука заедно со вас да пееме и можеме ете да помогнеме. Ете за некому тоа е можеби малце, но за Славица е и те како многу. Дај Боже ете да собереме колку што може повеќе средства за да може девојчето да се да биде значи подобро. Мене ми е стварно многу често сум вечерва овде, Кочан имаат прекрасна публика, така да сум сигурен дека ќе се забавуваме. Веќе една песна треба да излезе за околу месец дена со видео и со спот. Песната се вика е на српски и се вика Нечу да ја преболим. Веќе за пред летото исто најавувам една песна во побрз ритм. Не би сакал тоа да го откривам. Би кажал дека ќе биде на македонски и на српски, така да и дека имате прилика да ја чуете и на српски и на македонски. Славица Димитрова се заблагодари на сите кои придонесоа за организирање на концертот, како и на сите пејачи кои дојдоа на концертот. Ова е седма година поред на одражување. Предходните шест беа организирани, исто така за наши сограѓани на кои им беше необходна помош. Следува информацијата од спортот. Традиционалниот пионерски турнир во футсал Свети Атанасие ќе се одржи в сабота во Оризари во рамки на одбележувањето на празникот на населбата. Ќе учествуваат пет екипи кои ќе се напреверуваат во три возрастни категории. Фудбалскиот клуб Младост Тошев од Оризари е организатор и домакин на турнирот во футсал во пионерска конкуренција што ќе се одржи викендов. Настанот е во рамки на одбележувањето на верскиот празник посветен на Свети Атанасиј Велики, кој е и патрон на населбата. Како учесници на турнирот се пријавени вкупно пет екипи, кои ќе се надпреваруваат во три категории за деца родени 2006, 2008 и 2010 година. Турнирот ќе се игра в сабота со почеток од 10 часот во спортската сала на Основното училиште Крсте Петков Мисирков. Покрај екипата домакин Младост Тошев, ќе настапат и тимовите на Футбол Старс од Кочани, Академија Постолов Пандев и Форца од Штип и Малеш од Берово. Прогласувањето на најдобрите екипи и доделувањето на наградите е најавено за во 18 часот. Инаку, турнирот е традиционален и се одржува по четврти пат, а подршка во неговата организација дава и Општина Кочани.
Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Ви посакуваме пријатен викенд. Довидување.